Битолчани и битолчанки, не така одамна бевме сведоци на најголемиот срам кој може да го доживее еден град, а тоа е на неговиот прв човек, на градоначалникот, да му биде одреден домашен притвор. Прв пат во својата историја, битолчани доживеа еден градоначалник да им ја води општината од дневната соба на својот стан. И тогаш кога беше на слобода, Талески ги криеше информациите од своите сограѓани, ама и од членовите на Обштинскиот совет. Советниците редко кога имаа можност да го видат Талески на седница. Уште поредко можеа да го слушнат како им се обраќа од говорницата. А никогаш пак не ги добија одговорите на прашањата кои му ги поставија. Во изминатите 12 години, ниту советниците, уште помалку граѓаните, не го слушнаа својот градоначалник да каже каде завршуваат парите на битолчани. 12 години. Трошењето на парите на битолчани беше мистерија и табу тема. Такво нешто на Битола никогаш повеќе не смееме да дозволиме да и се случи. Токму заради тоа, ние од поинаку ќе го воведиме проектот «Буџет на увид на граѓаните». Проектот подразбира изработка на посебна програма со која на граѓаните ќе им овозможиме да имаат увид во приливот и одливот на средствата од жиросметката на локалната самоуправа, јавните предпријатија и сите општински училишта и градинки. За реализација на овој проект не требаат многу пари. Треба само добра волја и желба на градските татковци, локалните институции да ги претворат во сервис на граѓаните, а нивната работа да биде ставена под лупата на јавност. Освен транспарентноста во трошењето на буџетските средства и подобрата информираност на битолчани за трошењето на нивните пари, проектот ќе придонесе и за поголема одговорност со управувањето на институциите од страна на одговорните лица и секако на новиот градоначалник. Ете затоа, проектот на поинаку за буџет на увид на граѓаните е практичен и корисен од повеќе аспекти. Битола мора да продолжи поинаку. Битолчани сакаат да биде поинаку.